Кога човек ќе помине низ тешки искушенија во животот, може да ја почувствува лагата на километри и не се плаши да биде сам. Таквиот човек нема да се фрла во оган, затоа што веќе многу пати бил изгорен. Тој точно знае дека спасувањето значи контрола, а не љубов. Тој со зборови нема да ви каже да не тагувате или дека се ќе биде во ред, затоа што знае дека самата негова присутност е најнежна и најдобра поддршка за вас. Ваквиот човек гледа подлабоко, без маски и илузии. Ги наблюдува постапките на другите и нивните емоции и ги чита како книга. Тој не се плаши да биде сам, затоа што знае дека самотијата некогаш била негово прибежиште и извор на сила. Тој сега знае дека може да се подпре само на себе и на својата вистина за себе си и за својот свет. Човекот кој поминал многу искушенија и премрежга низ животот, хуморот и смејата му се како оклоп, штит од негативните влијанија на околината. Сарказмот понекогаш му е како фластер за сопствената рана. Ако почувствува дека солзите се неприкладни во дадена ситуација, болката ќе изрази низ смеа, затоа што понекогаш и смеата доаѓа од болката. Неговата интуиција е радар кој не можете да го излажете. Им верува на своите чувства, затоа што тоа е негов начин да се избере себе си и да се заштити. Тој нема да го романтизира патењето, ниту ќе ја претвара во драма. Нема да прави подвиг од самото тоа, едноставно тој научил да го цени животот. Знае како да биде покрај некого без присилна утеха и омаловажување. Знае дека светот не е многу сигурно место, но и дека е прекрасен во својата едноставност и хармонија. Научил да ја прифати реалноста онаква каква што е. Научил да го цени својот свет, да го штити, но и да го дели со оние луѓе кои се на иста фреквенција со него, разменувајќи енергија, знаење, искуство и состојбата на битието. Драги мои, доколку ви се допаѓаат вакви слични теми на кои зборувам од мој агол, ве поканувам да го заследите мојот канал. За вас е тоа само еден бесплатен клик, а мене вашата поддршка многу ќе ми значи. Довидување до моето следно видео и ви посакувам се најдобро.